Моето име е Тазев Скидай, психолог, програмски координатор во Суверзивен фронт и координатор на Националната линија за ЛГБТ лица. Линијата отворивме со помош на Совет на Европа и со поддршка од Министерството за труд и социјална политика и започна со работа од 5 август. Од тогаш па наваму имаме добар одзив на јавување, што значи дека полека ја добиваме довербата од заедницата и секако тоа не мотивира да најдем и понатаму начин да оваа линија продолжи со работа. На линијата работат 6 психолози и социјални работници, кои освен искуството кое го имаат во работа со оваа целна група, поминаа и обука за телефонско советување и работа со ЛГБТ лица. Освен ЛГБТ лицата кои можат да се јават на оваа линија, линијата е отворена и за вработените во центрите за социјална работа, училиштата, кои можат да ги сконтактираат нашите советувачи, доколку не се сигурни како да постапат во одредена ситуација, доколку имаат семејство или ЛГБТ лице на која му е потребна некаква помош. Оно што ни е доста значајно е да допреме до ЛГБТ лицата од малите места во земјава и на овој начин со телефонската линија можеме да го постигнеме тоа. ЛГБТ лицата од малите места најчесто немаат можност да стапат во контакт со друго ЛГБТ лице, со некоја организација. Линијата ни е одлична можност да создадеме линк помеѓу нас и овие лица. И доколку не се во можност да се јават, немаат кредит на телефонот, значи тоа може да го сторат со пуштање на сигнал, порака на Viber, порака на фан страната на Facebook и било кој од операторите на смена веднаш ќе ги побара што стигне на работното место. Постоењето на ваков сервис ни е од огромно значење, бидејќи за сите маргинализирани групи досега беа отворени ваков тип на сервиси, освен за ЛГБТ лицата. Од таа причина нашиот следен чекор е да отвориме Центар за психосоцијална поддршка, со што би се заокружила услугата која што би ја добивале ЛГБТ лицата во нашата земја. Моето име е Антонио Михајлов, јас сум извршен директор на Сдруженијето за сексуални и родови малцинства Суверзивен фронт. И сме основани во 2013 година и работиме на три клучни области. Истражување и докази за состојбата, проблемите, потребите и правата на ЛГБТ луѓето, градање на зеница на сексуални родови малцинства и влијање и застапување врз политиките кои се ги засегаат ЛГБТ луѓето. Националната линија за ЛГБТ е резултат на нашиот континуиран придонес во нашата работа кон подобрување на состојбата и унапредување на правата на ЛГБТ луѓето, применувајќи го пристапот базиран на ментално здравје. Ова подразбира планирање, спроведување, еволација на сите активности, вклучувајќи ги компонентите поврзани со здравјето на ЛГБТ луѓето. Во соработка со државните институции, меѓу кои најголем партнер е Министерството за труд и социјална политика, Суверзивен фронт ја отвори оваа година, 2020-та, во август, Националната линија за ЛГБТИ. Министерството за труд и социјална политика е еден од најголемите партнери во групата на државни институции кои соработуваат со нашата организација. До сега, низ годините наназад, имаме спроведено неколку активности поврзани со унапредувањето на правата и состојбата на ЛГБТ луѓето во нашата држава. Една од нив е Националната линија за советување на ЛГБТ. Друга активност е поврзана со почетокот на работата на изработката на Националниот акцијски план за ЛГБТ, чиј што мандат го има самото Министерство за труд и социјална политика. А неколку активности во изминатите години беа спроведување на 17 обуки, основни обуки за справување со дискриминација и говор омраза за државни службеници, каде што беа присутни 325 вработени во министерствата, државните агенции, бироа и останатите органи на државната управа, како и од општините низ државата. Овие обуки се спроведувани во рамки на проект кој што го имаме заедно со регионалните партнери од Балканот, а меѓу останатите активности поврзани со
останатите партнери од Балканот и со националниот партнер овде во Македонија, се вклучуваат и организацијата на парадата на гордоста 2019-2020 во Скопје, како и спредувањето на прашалници за политичкото учество на ЛГБТИ во изборните програми на политичките партии. Една исто така активност која што спроведовме заедно со Министерството за труд и социјална политика беше и конференцијата за унапредување на правата на ЛГБТИ луѓето во 2019 година во јуни, поддржани исто така од Советот на Европа, а која што имаше и компонента за регионот, каде што представници од државни институции, но и од невладините организации од Бугарија, Грција, земјите на Западен Балкан учествува на истата. Конференцијата резултираше со одлука на Министерството за труд и социјална политика да почне со изработка на националниот план за унапредување на правата на ЛГБТИ луѓето. Ние веруваме дека ваквата посветеност и ангажираност на вработените во Министерството за труд и социјална политика ќе продолжи во иднина и дека ваквата соработка ќе продолжи со останатите или ќе се засели со останатите партнери од државните институции, како што се Министерството за здравство, Министерството за вратешни работи, Министерството за правда и останатите министерства, државни агенции, бироа, кои што имаат во дел од нивните надлежности за унапредување, заштита и остварување на правата на ЛГБТИ луѓето.